Македонија не е ниту на пола пат до постигнување на колективен имунитет до крајот на летото. Министерот Филипче верува дека тоа ќе се случи, ама бројките на заразени, вакцинирани и заинтересирани за имунизација го покажуваат спротивното. Вкупниот број на луѓе кои можеби се имуни на опасниот вирус се околу 433 829, додека за колективен имунитет во Македонија е потребен минимум од 1 милион граѓани кои го имаат поминато ковид-19 на природен начин или пак со вакцинација. Последните најави на министерот за здравство се дека долгоочекуваните кинески вакцини на Синовак, кои одамна требаше да бидат во Македонија, ќе пристигнат до крајот на неделава, со што бројот на вкупно вакцинирани граѓани во земјава ќе достигне околу 600.000. Според Филипче, ова ќе биде доволно за колективна имунизација до крајот на летото. Мислам дека до крајот на летото голема бројка на граѓани ќе бидат вакцинирани. Во овој момент се вакцинирани нешто под 300.000, со оваа следна количина на вакцини која што доаѓа уште 300.000 граѓани. Тоа се 600.000 граѓани, 50% од вкупната популација која што имаме идеја дека треба да се вакцинира, тука ги исклучуваме децата. Калкулациите се за 1 200 000 граѓани, така да до крајот на летото верувам дека ќе се постигне процент за кој што може да кажеме дека е колективен имунитет. Нови поголеми количини на вакцини се очекуваат во јули, третиот и четвртиот квартал. И тоа 350.000 од вакцините на Pfizer и преку КОВАКС системот. Инаку во моментов се достапни само околу 15.000 вакцини за аплицирање на прва доза.